Државниот инспекторат за труд во изминатите три дена издаде 83 решенија за забрана за работа на отворен простор од 11 до 17 часот поради високите температури и зголеменото УВ зрачење. Министерот за труд и социјална политика денес најави дека надзорите продолжуваат и во наредниот период и доколку се утврди непочитување на забраните ќе следуваат и прекршочни пријави. Елементарно човеково право е да се работи во нормални услови за работа, а наша обврска како ресорно министерство е да го штитиме правото и определбата за почитување на човековите права, но и да ги заштитиме работниците од оние кои што истите ги газат. Ние нема да ги промениме факторите кои што влијаат врз условите на работа на отворено. Едноставно не можеме, но затоа можеме да ја промениме, односно да ги заштитиме правата на работниците и да се обидеме да ја промениме свеста на работодавачите во насока на заштита на работниците од топлотниот бран. Ристовски нагласи дека при досегашните контроли не е утврдено прекршување на претходно изречените забрани, додавајќи дека доколку се утврди, без разлика за која фирма се работи, ќе следуваат санкции. Граѓаните и натаму може на бројот 15 131 да пријавуваат злоупотреба на работниците, како и непочитувањето и прекршувањето на владините мерки донесени поради топлотниот бран и протоколовата фаза на територијата на целата држава.